Дозволите на искрено од срце да ве поздравам и да ви се заблагодарам на сите оние кои што својот глас го дадовте за ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. Петка, како што веќе реков, непосредно пред изборите, уважени пријатели, е одлично, најдобро. Петка е нова, уште победлива победа на коалицијата за подобра Македонија. Петка сме сите ние, Костивар, Република Македонија, а огромна петка заслуживте сите вие за се што правевте и направивте за овие работи и за мене како пратенички кандидат во шестата изборна единица. Вие, членовите и симпатизерите на ВМРО ДПМНЕ, со денови и месеци, не штедевте ниту време, ниту труд. Не само во кампањата, туку и воопшто во досегашните активности на нашата коалиција, дадовте се од себе, се издигнавте над просторот и времето, пулциравте сложно како еден, се вложивте во секоја средба, промоција, митинг, во секој чекор напред кон целта. И така заедно и достоинствено стигнавте до посакуваната цел, а зашто уште еднаш почитувани длабоко ви се поклонувам и ви порачувам. Браво! Најдобри сте, единствени и неповторливи. Низмерна чест и задоволство е да се има вакви сопартијци, вакви сограѓани, вакви поддржувачи и пријатели. Вие сте вистинско богатство, а јас сум најбогатиот, бидејќи секогаш ви имав до себе, да се подпрам кога не одеше се лесно, да ги споделам идеите, потезите или плановите, суштински да се посоветувам или да донесам одлука тогаш кога требаше да се одлучува. Горд сум, многу сум горд, пријатели, на тоа што верувавте во мене, што постојано ме храбревте да истраам до крај, да не подзастанам пред искушенијата и да останам со крената глава пред новите предизвици кои заеднички ни престојат. Македонија во неделата на 27 април доби иднина, светла и среќна. Македонија е во сигурни раце, бидете убедени и уверени во тоа. Македонија е нашиот, мојот дел од планетата. И знајте, на сите нас и на Македонија ќе ни биде подобро, кога ние ќе бидеме уште подобри. А за тоа имаме и сила и знаење, и умешност и досетливост, и визија и енергија. Почитувани гостиварци, македонци, турци, роми и сите други останати, да се почитуваме сите, без разлика на разликите, и заеднички да предонесеме за убава и посрешна Македонија, за по-просперитетен Гостивар. Апсолутно бидете убедени дека вистински ќе ве представувам во највисокиот законодавен дом и дека ќе бидам максимално конструктивен во неговата работа. Ќе се борам со сета сила, мудрост и посветеност за подобро утре на сите наши, на нашите деца, на македонската иднина. Нека не чува Господ од лошо, да сме здрави, живи и весели и повторно да се среќаваме за позитивни поводи. Ви благодарам.